7 часот и 49 минути напомена време за првото гостување во утринската програма на македонската телевизија. Со носењето на меѓународната декларација за правата на детето, која што беше изгласана од државите членки на Организацијата на Обединети нации на 20 ноември 1959 година, од тој ден секоја година 20 ноември се одбележува како светски ден на детето. За правата на детето, но и потребата од заштита на децата како ранлива категорија, разговараме со Јана Зенговска од Мегеши. Добро утро и добре дојдовте. Добро утро. Јана, напоменав дека денеска е светски ден на детето. Првата детска амбасада Мегеши традиционално секоја година го одбележува, како и низа други европски организации. Напоменав меѓу другото дека ќе зборуваме за потребата од заштита на детето како една од ранливите категории која што некако е подложна на удари од општеството. Така, првата детска амбасада Мегеши го обележува и 19 и 20 ноември како меѓународни денови за превенција од насилство врз децата и меѓународен ден, светски ден на детето, тоест ден кога е изгласана Конвенцијата за права на децата, која што Република Македонија има ратификувана. Нема да имаме различни активности по повод овие два дена, меѓутоа ние спроведуваме во текот на целата година најразлични проекти. Поврзано со овие два дена имаме проект за одговорно родителство, кој што го става акцентот против телесно казнување на деца и јакнењето на свеста на родителите, на целокупната јавност, дека тепањето не е казна, туку тепањето представува злоупотреба и злосторство врз децата, како и важноста на подигање на свеста на јавноста колку се важни родителите за понатамошниот раст и развој на децата. Што вели статистиката во Македонија, колков процент од нашите деца се изложени на злоупотреба и насилство? Така, секоја година од податоци до ДСС телефонот за деца и млади кои што ги добиваме 0801 22 22 е дека семејното насилство за жал е на врвот кога станува збор за насилство врз децата. Во текот на минатата 2014 година од 148 деца жртви, 16 биле жртви на семејно насилство, што подразбира физичко, психичко и занемарување на дете. Статистиките се менуваат во однос на психолошкото насилство, бидејќи најверојатно родителите и сите оние кои што не знаат како да се справат со децата, па го користат телесното казнување како момент, или го прикриваат, или го модифицираат со психолошко насилство. Почесто почнуваат да користат навреди, закани врз децата, кои што исто така тие се па и тешко докажливи. Не може детето да докаже дека е изложено на насилство, меѓутоа оставуваат многу поголеми длабоки траги по понатамошниот развој на детето. Веќе познато е дека превенцијата е најдобар лек. Под превенција подразбираме дека свесно треба да се однесуваат и родителите, меѓутоа генерално и целото општество во примена и почитување на правата на детето. Колку се изготвуваат стратегии, колку реално се почитуваат правата на децата во Македонија? Јас сметам дека законската рамка во Република Македонија ги заштитува децата во целост. Има измени во Законот за детска заштита, има измени во законите за семено насилство и превенција. Се разработуваат најразлични стратегии, како и протоколи за постапување на деца во ризики при деца на насилство. Значи, од законски аспект, сметам дека на вистина сите аспекти се офатени за да може да ги заштитиме децата. Проблемот условно се јавува кога некои од тие протоколи треба практично да се применат. Не е секогаш од волјата на надлежните институции, зависи од индивидуалците кои што работат во одредените институции, зависи од целокупниот систем на заштита. Има протокол за заштита на деца, при што Центарот за социјална работа е главно координативно тело. Тоа треба да го знаат и граѓаните, тоа треба да го знаат и стручните служби во училиштата, дека доколку приметат насилство некако во училиште и не можат да се справат како стручни служби, дека треба да го информираат навремено Центарот за социјална работа, соодветниот, кој што си има тим и може да како координативно тело да повика и полиција соодветно и да земе изјава детето и да ги направи сите оние мерки во насока на заштита на детето. Доколку тоа не се пријави и доколку сме себични и надмени дека најмногу знаеме, можеме само дополнително да го виктимизираме детето да нема пружима таа соодветна заштита која што законски и системски треба. Дали се уште семејното насилство е на врвот, ајде да речеме на листата на злоупотреба на деца? Многу често се зборува во последно време и за врсничко насилство помеѓу децата во училиштето, самите деца. Точно. Училиште било како. Значи семејното насилство, тие дојави кои што сме ги добиле ние, да,
Меѓутоа статистиките не можеме ние да кажеме дека тоа е некакво релевантно истражување и дека бројките се точни, дека навистина кажуваме тоа што се дојавило кај нас. Меѓутоа и 19 ноември е обележан со булинг или меѓуврсничко насилство, да се да се стави акцентот на овој вид на насилство. Кај нас има пријавено случаи за меѓуврсничко насилство и сакам да истакнам дека тоа психолошко насилство од страна на врсниците, како закани, како забрани, како обиди за нарушување на угледта и честа на соученикот, веќе не се нешто што се случува на друго место. Се случува и кај нас. Но овој вид на насилство можеби не сме доволно информирани, можеби не секогаш и родителите, и децата, и стручните служби не знаат како да се справат. Зборам на стручни служби во училишта, бидејќи најчесто булингот се случува во училиштата, на училишната популација и тоа продолжува преку интернет и во домот. Како да ги заштитиме децата? Секој родител би требало да... Така, значи првенствено треба да се приметат сите оние знаци на потиштетност. Децата кои што се жртви на насилство се потиштени и развиваат психосоматски реакции. Може и дете кој што има 14 години да уринира. Имаат кошмари, имаат чести главоболки, пројавуваат проблематично однесување на училиште кое што не било карактеристично претходно. Одбегнуваат да идат на училиште, одбегнуваат одредена група или нагло го променуваат својот начин на мислење, начин на облекување со цел да се прилагодат на групата врсници која што е доминантна и на таков начин да го избегнат ризикот да бидат злоупотребени од својата група на врсници. Булингот не е наивен затоа што во светски рамки имаме самоубиство на деца како резултат на меѓуврсничкото насилство, не би сакале тоа да се случи и кај нас. Апсолутно. Што вели СС детската линија? Споменавте и пред малку, колку децата се охрабруваат да пријават? Многу малку. Децата скоро, кога станува збор за насилство, скоро па никогаш не пријавуваат. Имаме само 2 случаи на пријава. Се плашат, се срамат? Најверојатно се срамат, не знаат како да постапат и има други, ние отворивме и Facebook страна за да им бидеме подостапни на децата. Меѓутоа децата не го пријавуваат насилството. За да се пријави насилство, сметам дека треба првенствено да се чувствуваш безбеден во домот. Не збориме сега за семено насилство, туку за другите видови на насилство. И треба да се изгради еден однос и комуникација на доверба, да му се верува на детето за тоа што го зборува. И сметам дека сите проблеми кои што ги доживува детето во одреден развоен период се препишуваат на неговата лудост и на годините кои што ги има, а не се става акцент на важноста на неговото ментално здравје. Така. На што се фокусира Мегеши во овој период кога станува збор за децата? Така, овој период се фокусираме како и претходно на превенција од насилство, меѓутоа како што кажав, се фокусираме на важноста на одговорно родителство, се фокусираме на важноста на подигање на свеста на менталното здравје, воопшто генерално на популацијата и на наминување на различностите, социјални, економски и така натаму, уште во предучилишната возраст. Јана, ви благодарам за гостувањето во Македонија наутро што одвоивте време токму на светскиот ден на детето да поразговараме за нив. Се гледаме наскоро со нови актуелни теми и проекти на кои што работите овој период. Благодарам и на вас. Благодарам и на вас. Во